Со однос на нашите најави кои што ги имавме за 2018 година и програмата и планот за развој на јавното претпријатие Комуналец, од денеска, што се вика, панатики почнуваат да се остваруваат. Така да денеска стигна првата машина од ова годишниот план за набавка, тоа е скип за ровокопач за потребите на Комуналец. Со тоа треба да бидеме поекспедитивни, да имаме повеќе навремени сработени работи и дефекти. Така да слободно денеска може да најавиме дека во наредните две до три недели се очекува да дојдат уште три машини, опрема за Комуналец. Вредноста вкупна инвестиција за оваа година планирана во вакви дејности е 350.000 евра од јавното претпријатие Комуналец. Јас можам да кажам одговорно, еве директорот е тука, дека од почетокот на 1.1.2018 година јавното претпријатие Комуналец од трети лица не користи механизација, односно користи сопствена механизација, еве сега за тоа цел и се зголемува механизацијата и користи механизација од донација. Така да плаќањето по основ на трети лица е на некој начин и го нема. Со тоа значи дека повеќе средства остануваат во комуналното претпријатие и услугите на граѓаните завршуваат поприоритетно и побрзо. Стигнуваат ли комуналците да го завршат ова што го вели градоначалник? Па да, стигнуваат и во моментот ги очекуваме и новите машини, со што интензитетот на работењето ќе биде зголемен. Значи, како што кажа градоначалникот, ЈП Комуналец почнува со опрема, со набавка на нова опрема. Во моментот се стигна машина, значи скип ровокопач, кој што е со приклучна механизација, со чекан за кршење на асфалт и на бетон и со машина за гребење на асфалт. А во наредните 30 на денови очекуваме уште неколку нови машини и возила кои ќе бидат наменети за новите дејности кои што од почетокот на 2018 година ги презема ЈП Комуналец. Се надевам со набавка на овие нови машини, Комуналец ќе продолжи со константно и благовремено извршување на работните задачи со интенција да се зголеми тој начин на работење.